До работа се стигнува тешко, а уште потешко е ако некој е со инвалидитет. Потврдата за класификација на инвалидноста, наместо олеснување, за овие лица често е причина за проблем. Многумина на нивната мака земаат дебели пари од државата, а на нив не им даваат речиси ништо. Работев во таква фирма за хендикепирани луѓе, не бев задоволен. По превише работи, работодавачот воопшто не почитуваше, никакви немам услови. Малтретирање дневно и ноќно време, 3000 плата, морав да ги увредам, за да ме искарат од работа. За вака повеќе да не биде, државата годинава издвои 50 милиони денари наменети за самовработување на лица со инвалидитет. Вкупно 100 лица годинава можат да се надеваат на најмалку 5000 евра за отворање свој бизнис. Секој човек има свои способности, свои знаења и свои умеења. И лицата со инвалидност имаат свои способности, свои вештини. Со овој грант за самовработување ние ја поттикнуваме нивната креативност, им помагаме да го реализираат својот сон, им помагаме да се самовработат, да формираат сопствен бизнис, да имаат средства, редовни средства за своја лична егзистенција, меѓутоа, доколку добро функционираат, да отворат и нови работни места. За во бизнисот да не останат сами и без помош, на нив на располагање им е Агенцијата за вработување. Наредните две години на располагање ќе биде техничка помош од страна на експерти за водење на самиот бизнис, така ќе имате можност исто така дополнителна помош од страна на агенцијата. За сите вие што имате потреба од адаптација на работно место, тука е нашиот посебен фонд, каде што ќе може да добиете дополнителни 100.000 денари за адаптација на вашето работно место, за да можете да работите. Првите 30 неповратни 5000 евра беа доделени денес. Останатите 70 ќе бидат доделени веќе кон средината на наредниот месец.